Идната недела македонската влада ќе седне на преговори со Европската унија за да ги утврди правилата како Европската стратегија ќе профункционира за превозниците непречено да ги извршуваат нивните работи. Решението на така наречената Европска стратегија беше дадена вчера по неколкудневните блокади на границите кон земјите од Шенген зоната. За сега се уште не се проценети колкави штети ќе предизвикаат овие блокади, но воедно тоа значително може да се одрази и врз економијата на земјите членки на Унијата. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека е добро што имаше здружена реакција од сите транспортери во регионов, но појаснува дека проблемите се уште не се целосно надминати, бидејќи останува отворено прашањето за утврдување на квотите за челик. Важно е дека е препознаен проблемот, важно е дека има неколку можни решенија и очекувам да се катализира решение со кое што ќе се надмине овој проблем, но тука не застануваат проблемите, следно е квотите за челикот. Така да проблеми има континуирано, проблемите се тука и ќе се решаваат. Што се однесува до транспортерите, мора да се надмине овој проблем за транспортерите и мислам дека од прилика се надзира решението и очекувам тоа во рамките на следниот месец, односно на месец февруари веќе да биде завршена работа. Новата визна стратегија од Европската комисија значи дека возачите на камиони ќе се сметаат како професионална категорија работници. Од асоциацијата Макам Транс вчера соопштија дека најавените визи за транспортерите го решава проблемот и информира дека блокадите прекинуваат. Европската комисија одлучи да донесе нова стратегија за визи која ќе значи решавање проблемот со кој се соочија професионалните возачи за престој од 90 во 180 дена. Бидејќи е добиена потврда која ја очекувавме за промени, ве информираме дека протестот кој беше организиран од асоциацијата Макам Транс на граничните премини ќе биде прекинат. И српските транспортери најавија дека денеска ги прекинуваат блокадите, а ваквата одлука, како што пренесува весникот Блиц Бизнис, ја донесува по заедничкиот состанок на возачите од Србија и нивните колеги од Босна и Херцеговина.